И здраво на сите и добре дофте во моето ново видео. Денеска за прв пат снимаме на компјутерот мој. Значи, играме Roblox, ке тераме на Blox Fruit. Ако не сте играле, ева играта, да видите. Требаше со еден другар да снимаме, ама он не може. Значи 55-ти левел сум, ке терам до 6-ти на ювидео. Е, левелот, имаме лайт флуид. Да видам 6 дали има. Ако долго време немаше видеа, тоа е поради тоа што сам да почнам исто као сена за на компјутер да те играм така. И затоа. Значи, прво да не заборам да земе челендж треба. А зашто ја не си? Не. Као само што ми се падна ова Light Fruity, одма го направив 25-ти, као уште ништо, не знам само ова Light, тоа ми се падна. И толку. Окей, еве го квестот. Тераме. Е са, ќе ви покажам. Ова е Light Flight. И ги клик на фикс, а тоа ми е заключено. Опа, 26. 1 от 10 е чейнджот. А от тоа ш ние ќе бидеме 57. Така нещо. Охо. Ой, што се дешаваш? 20-30. Изгледа некој јак плеер степала со оние други не. Пак на икс кликнав. Не знам и зашто кликам на икс. Ајде идеме сега на 5-тиот за ово тепаме. Од 2 милиона има некој. Добро, скоро 2 милиона, уште 300 милиона му фалат, ама јак. Ама тој јак. Еви, 40 милиона имам, не можам да до 50 милиона да стигнам, тој 1 милион и 70 милиона. Па, најс. Ајде, седмиот. Пак идеме на 8. Левел ап направивме. Нов левел, ја реков, ќе стигнеме до толку. Е, сега да апгрейднеме дефанзива за поише хелта, ама сам бул и ај булокс фруит дека ка многу најако овој фруит. Као предходниот фруит ми беше дарк фруит и ово е заедно појако од него, као што као сам на еден плеер да му гифнам, ама мислам нешто чоп фруит ке им се падне. Е, ој, што хуван дарк. Много яко. И последниот е ги тие поени, тоа што изборев 57 левел ки идеме.
Че малце. А на 6 левел всяким пукалям шмолкем можем. О, не, не, не. Окей, живи и здрави се врати. Не, и здрави. Не знам защо така. Това се деси. Не трябва това се деси. А вие не ми правя нищо, бейки. Аз съм 56, а вие сте 45. Е, овде кидеме, на ова, као вие се шести, што значи уже 3,5 левели ни требаат. Е, ако може да видите, шести са. Хайде изтепаме еден, да пробам. Така не съм баш сигурен дали ќе успеам против овие. Ja kao što gledam ima pomalce heal. E, sa 50-50. 50-50. Ma rebot. Možemo ja kao zemlje ova challenge. Kao ja možem u šeden fruit da zemam. A ja kupim ja video mislim. Zašto ja ne? Samo gledam kao terama. А са 6 минути. Па тоа е супер. А за овие веќе ми треба се 70 левел, што тоа тешко ќе получим. Па овие тераме нанака. Е, за да видиме. Само морам да стигнам до Айсен, дека, како што гледате, не може ни да се врти, само ова право иде и немам кај ке залутам са. Дека, ако не стигнам... Тешко... Ај на ова да слетам шо? Уј! Тешко, тешко. Лесно. Среќа тоа не... Ооо, не. Light bro. Give dark. For what? Light bro. Give dark. Оф. Брокс 10. Шо лай? Брокс 10. Иска има која... Мисли, ото дарк дека е црно и... Ото. You have light for fruit use. Ето ова црно. Ова много ми се свиѓа као... Не, бајда вака нема да тръпнам, да. Окей, нема шанси да тръпнам. Среќа имам 505 хелта. It is scam, scammer, don't listen to him. Леле. Не. Е, са идеме право кај манки. Наредна дестинација е манки. Е, и гледате, он е. Онде има едни горили, онде има едни манки. Ние не идеме кај горилите, току идеме кај манки. Е, од онде се купува. Give dark. О, он има јак, плеер. Тоа нема да се чекам. Дека ако PvP ми е пуштено, нашто ми е пуштено за жал. На лошо ми се пише. А там.